Постојат ли притисоци врз вработените во Југохром Фероалојс? Па да, постојат притисоци врз вработените да континуирано лицата кои се вработени со договори до 3 месеца и 1 месец, континуирано ни се кажува дека доколку власта се промени во државата, постои опасност да ни се затвори фабриката и да останеме без работа. Така да постои притисок, вработените се заплашени за своите работни места и така. Се бара од нив да гласа за некоја политичка партија? Па да, се бара во разговорите што ги имаме со раководните лица, постојано бараат од нас да се гласа за владачката партија, затоа што доколку не победат, значи ни се закануваат со затворање на комбинатот. Дали има вработување во Југохром Фероалојс од започнување на кампањата за изборите и председателски и локални? Да, да, има вработување, има континуирано. Секој дневно има нови лица, значи постои пренатрупаност со вработени во фабриката. Значи непотребни лица влегуваат на места каде што нема потреба од вработување, се стварат, значи превработеност. И претежно тоа се лица кои што се членови на владачката партија, значи лица што им ветиле дека ќе бидат вработени и затоа ги вработуваат сега, меѓутоа тоа е само привремено. Дали имаше вакви случувања на локалните избори минатата година? Да, да, истото се случи минатата година за време на локалните избори. Исти вакви притисоци, дури од раководството на фабриката беа притиснати да вршат притисоци на вработените дека комбинатот ќе не биде затворен доколку не се гласа за кандидатот за градоначалник од владеачката партија. Исто така имаше и вработувања нови на членови симпатизери на владеачката партија, значи лица кои што нешто допринеле за владеачката партија. Постојат ли притисоци врз вработените во Југохром Фероалојс? Па видите вака, притисоци имало врз вработените, они викаат, ако не гласаш за нив, за ВМРО да помне поточно, ќе останеш без работа. Дали има вработување во Југохром Фероалојс од започнување на кампањата за изборите и председателски и парламентарни? Па, да ви кажам, во последните месец дена се вработени можда шо знам около 20-30 луѓе за кои ние знаеме дека се активисти на ВМРО да помене. Дали имаше вакви случувања на изборите локални минатата година во март? Па да, да. Ова е пракса и од минатите избори се сеќаваме дека господинот генерален директор одеше од врата на врата кај вработените и бараше да се гласа за кандидатот на владеачката ДПМНЕ.